Од вчера Трајче Стојчевски е претседател на Социјалдемократската младина на Македонија. Младиот, но искусен Стојчевски на високата функција доаѓа со голем оптимизам. Програмата се состои од четири столбови. Првиот столб е насловен прогресивно кон лево, односно дека како левичарска партија и младина ќе се залагаме за солидарност, социјална правда и еднаквост. Вториот столб е манифестот на Социјалдемократската младина како еден од најважните документи на кои што работевме заедно со досегашното раководство и кој што претставува документ кој што е многу важен и, така кажано, е рецепт за среќа на младите. Третиот столб го опфаќа оперативниот план со кој што СДММ во идниот период практично ќе се бори на секое ниво, односно поставување на сите тела и органи во Социјалдемократската младина на Македонија. И четвртиот и последниот столб е регионалната соработка, односно соработка со сите наши партнери. Што оваа програма на вас ви гарантира? Оваа програма е, така кажано, рецепт со кој што буквално ќе бидеме главна опозициска младина и партија во следните две години во мандатот каде што ќе бидам претседател, заедно со новото раководство. Гледаме дека владата уште на почетокот го покажа своето вистинско лице и дел од ветувањата кои што ги тангираат и граѓаните, но и младите, ги погази. Кои се приоритетите во овој момент? На почетокот, мои лични приоритети е формирање на централно раководство, со кое што потоа заедно ќе ги формираме и раководствата по општините, по локалните клубови.